Pa može i podobar da bide ovde na ova granica. Može i pobrzo da bide pominovanje to, pošto ima zadržavanje. U ista prostorija da se, kod Crna Gora, Albanija, što je pasoš od Gazima, na primer Crnogorac od Mogadana, Albanija, su pobrzo da se prođe. Ovde pa dve kontrolice. Treba da ostane site zajedno. Mislim, otvoren Balkan treba da bude otvoren Balkan za site. Povijek je zemlji. Da, povijek je zemlji. Što povijek je to podobro. Мислам дека треба да има слободен протокол, не да се чека вакако на граници, што чекаме под усадата за назад или за нагоре без разлика. Добро решение кога ќе се отворат границите према Европа. Па како и да функционира, ќе биде боље него во што е? Нема да има овие чекања, овие зе... и тоа. Комуникација исто како било бивше Југославија и тоа. Јас сам родом од Србија, живеем у Македонија 30 години, факултет имам таму завршено и све тоа. Чекаше 15 години за држављанство, а у иста земја си живеали, се школували, су ист народ и све тоа. Па нема проблем измеѓу Срби и Македонија, братски народ. Етен добри однос имаме. Тоа беше нешто за економска соработка. Треба да се движи бизнисот, капиталот не треба да има граници.